настап, малку поинаков од другите. Дали сте вие креатор на тој настап? Секако јас креирам во моментот кога ја пеам уште песната и кога ќе добивам текстот и музиката, веќе размислувам за некаква креација поинаква, да не биде тоа сувопарно пеење, едноставно настап како што во студио се прави, туку тоа се прави пред публика, која публика сакам да ја освојам и да идолувам нешто повеќе од она што песната сама го носи, туку и настапот во евака, да речем, една поинакво издание. Дали сте задоволни од настапот? Во секој случај сум многу задоволна, возбудена, вознемирена и се разбира, ми е многу драго, посебно што учествувам на овој прв фестивал, кој за мене многу значи на ова возраст, а на прв фестивал. Благодарам. Почитувани гледачи, добаде. Екипата на телевизија Сонце деновиве се наоѓа во Прилеп, градот под Марковите кули. Поводот е првиот иселенички фестивал на кој ќе настапаат познати македонски пејачки имиња кои живеат далеку од дома, од Македонија. Една од нив е и Лилјана Стојлковска Андовска, која што повеќето ја познаваме нели како пејачка, но исто така таа е и сестра на личност долги години, односно 35 години работи како радиоводител, а исто така сме имале можност и да слушнеме некои нејзини напишани песни, односно поетеса. Добар ден, Лилјана, и добро дојдовте во Прилеп, во Македонија. Добар ден. И добре ве најдов. Прво, добар ден на сите гледачи на телевизија Сонце, потоа секако и на граѓаните од градов херој Прилеп, и секако и до организаторите и иницијаторите за еден ваков фестивал, кој сметам дека ова е првиот чекори, ќе преиде во една традиција која треба да се негува и да се надградува. Така, допатувавте од Шведска да бидете дел од овој фестивал? Во секој случај, кога го слушнав кажувањето и барањето на пејачи во Агенцијата за иселеништво, ме изненади пријатно ваквата идеја за ваква организација и за ваков фестивал. И нормално, при прашањето дали ќе учествувам, секако го пријавив своето учество и покрај тоа што сметам дека годините може би не одговараат, меѓутоа нека биде тоа потик за младата генерација македонци, пејачи, интерпретатори кои се надвор од Република Македонија, па и за оние што се овде. Так, збор два да кажеме за песната со која што ќе... Песната на вистина најнапред бев во дилема каква песна, што песна да одберам или да предложам во однос на изборот, и во еден миг сакав нешто поинакво да биде. Јас најдов на разбирање од композиторот Орце Гелевски и секако и од текстописецот, која навистина ми е драга колешка и пријателка, која знам колка е нејзиниот капацитет и каков е нејзиниот капацитет, и кога кажам дека отприлика би требало да биде ваков текстот или да одговара на моите години, на мојата возраст и на моето искуство и на мојата состојба. Така.
Еве, значи ова не ви е прв настап, нели, на фестивал. Во никој случај, да. Така да се подсетиме, кога ви беше првиот настап, првата песна отпејана? Првиот настап и првата песна беа во 69-та година, а инаку првиот настап официјален кој на некој начин ме воведе во ова бранша на пејачи и интерпретатори 62-та година, 1962-та, на манифестацијата што Македонското радио ја иницираше и ја организираше низ цела република во изборот за пејачи, интерпретатори, избираме пејачи. И во тој избор, нормално, јас бев пријавена и во Домот на армијата, оној стариот Дом на армијата, 62-та, на 21 декември, со жири комисија која беше определена со навистина познати имиња од македонската естрада и од композитори и музичари. Тоа беше Драган Джаконовски Шпато, тоа беше Ѓоко Георгиев и тоа беше Джамбазов. Имиња кои навистина и до ден денес да се паметат и имиња кои навистина оставија впечаток воопшто во македонската музика и во македонската естрада. И таа жири комисија имаше цел да ги одбере најдобрите пејачи и да ги награди во тоа време, така што имаше дел забавна музика и дел народна музика. Дел од забавна музика со оркестарот на Кочо Петровски, Народниот оркестар, и Тале Огненовски во тој оркестар беше, и забавниот оркестар на Македонската радиотелевизија. И токму на таа средба, би рекла, организирана, вие пред микрофонот, така се викаше, јас ја добив првата награда за интерпретација на македонска народна песна. Тоа ме потикна, иако во првиот момент бев малку несигурна, сметав дека не, јас не можам да бидам пејач, туку ќе бидам нешто друго. А Кочо Петровски со тие негови убедителни зборови рече: не, душо, ти ке пееш и ти умееш да пееш и немој да се плашиш дека не знаеш да пееш, туку знаеш и ке пееш. Неговото инсистирање навистина ме доведе до денешниве дни песната да ја почитувам, да ја сакам, да ја пеам и нормално не само да ја пеам, туку и да ја пренесам, да ја презентирам и преку текстот, и преку музиката, она што значи македонска песна. Така, која беше таа песна народна? Да, ја подај ми либе една чаша вино, ја испеав тогаш. Така што 69-та веќе година снимив плоча, сингл плоча, со ново создадени песни за Југотон и потоа за Македонската радиотелевизија и потоа нормално се вработив во Македонското радио како спикер во почетокот и водител, и беше ситуација една поинаква. Например, да се прочита Стане Доланс, да се прочита Маршало Тито, да се прочитаат ситуации и дебати кои навистина заслужуваа внимание, меѓутоа тоа се одеше живо на програма и многу се водеше сметка кој го чита и како ќе биде прочитано. Песната требаше да ја запоставам на некој начин. И ја запостави во името на мојата професија, екзистенцијална професија. Ја запоставив така што потоа водев програми «Вие пред микрофонот», исто така «Низ Македонија», «Ние кај вас, вие кај нас», така се викаше таа програма. И при најавувањето на моите колеги постари, Анка Гиева, Сариевски, Васка и така натаму, Добри Ставревски и заднив, јас на сцената пеев заедно со нив. И ке ги најавам и потоа повторно ке се повлечам зад сцената. Сето тоа го слушаше тогашниот уредник, доста познат Матеја Матевски, пардон, тоа беше директорот на Македонската радиотелевизија, Мате Грујовски, се извинувам, Мате Грујовски, кој ми приде и рече: а бре, жено, во тебе лежи песната, треба да пееш. Бевте во дилема во тој период. И во дилема бев тој период, што преовладува, што ќе преовладува.
И кога по неколку дена, значи ни неполна недела, ме повикаа во студиото веќе со снимен материјал да ја да почнам да снимам со снимање на македонски народни песни. И Мате Грујовски беше таму и вели, толку ти е близо гласот на пејачите што веќе одат во пензија или веќе се повозрасни, тука би можела навистина да направиш нешто. И тогаш снимив 45 песни македонски, стари, препејани песни, и се разбира првиот фестивал во Баландово, првиот настап мој во Баландово, во 1982 година со Земја гитарата на Драги Митев. Тоа беше еден нов почеток или камбек во музиката, враќање во музичката сцена и на музичката сцена. Добро, беше ли тешко да, нели, напротив, паралелно ми... да бидете и радио водител и водител и не, да пеете? Не ми беше воопшто тешко, не ми беше, туку напротив, задоволство ми беше. Не престанав, значи, со работата, екзистенцијалната работа како спикер и водител на радиото, за потоа да преидам во новинари и во уредник во редакцијата за емисиите за нашите сонародници во странство, Гласот од Ковината. Сето тоа само ме збогатуваше. Значи, продолжив со пеењето, продолжив со сите мои настапи и секако повици и понуди од страна на организаторите на разни хуманитарни концерти, како во Македонија, така и надвор од Македонија, Австралија, Канада и Америка, во Нью Йорк, во Торонто, потоа во Сиднеј, во Мелбурн и така натаму. Во Австралија настапив во 17 места. Во Австралија настапивме на хуманитарен концерт, не концерт, туку концерти, 17 концерти со Петар Темелковски артистот, со монодрамите негови и јас како интерпретатор, и тие средства требаше да одат за изградба на Црквата Света Богородица во Бризбен, во Австралија. И нашата прошетка, би рекла, и нашите концерти беа навистина убаво примени и луѓето беа заинтересирани, меѓутоа јас исто така ги искористив сите мои настапи и гостувања естрадни за во прилог на моите, на програмата за нашите сонародници во странство. И тука беа тие први контакти со сонародниците од странство, моите први интервјуа со нив, и секако средбите завршија успешно со тоа што ги имаше на програмата како програмски дел кој, за кој одговарав и за кој навистина требаше да се потрудам тоа да биде во рамките на нормите на македонското радио. Ке продолжиме за, еве, дека живеете, нели, во Шведска неколку години, но би сакала малце да се навратам за настапите на фестивали. Овој фестивал сега, што е Селиничкиот, не е прв фестивал на кој што ке настапите. Сигурно сте настапувале и на други фестивали. Че го спомнавте Валандово. Валандово го спомнав. Дали следеа други настапи на фестивали? Сите фестивали што беа организирани во тоа време, по еден настап или два организирано настапував, со тоа што прво водев сметка на изборот на песна, водев сметка на композиторот, водев сметка, значи, на музиката, и секако водев сметка да не биде тоа само настапи и настапи и настапи на фестивали, за кои навистина никогаш не помислив дека треба да освојувам награди. За мене беше многу битно да учествувам на фестивали, да бидам присутна, но не секоја година и по секоја цена. Туку едноставно, тогаш која ќе најдам јас навистина време и добра песна да настапам и да го задоволам оној мој дар, што се вели, од Господа, за да можам на душава да си дадам навистина еден момент на задоволство во интерпретацијата на песната. Пред неколку години заминувате за Шведска, живеете неколку години таму, но честопати доаѓате тука во Македонија, а исто така сте и многу активни таму. Па кажете ни нешто повеќе за тие активности во Шведска.
Па, вака сега, песната и воопшто мојата љубов кон поезијата, што пак посебно беше истакната и во програмите на Македонското радио, во емисиите за поезија и музика, во емисиите кои беа стандардни и секоја недела имаше таква програма, секогаш бев застапена и ги читав тие песни и бев повикувана од авторите и од уредниците на тие редакции. И тоа ме доведе во ситуација да почнам да размислувам за таа поезија, оти и јас можам да ја напишам. Се обидов уште многу, далечната 73-та година, да напишам една книга, да создадам песни за деца. И ја предадов во Детска радост, во тогашната Детска радост единствена, да редакција за поезија за деца. Меѓутоа, од таа книга, од тој избор на песни, не видов никаков резултат. И се повлеков од тоа. Сметав дека не сум доволно зрела, може би, за таква една работа и ќе си дојде своето време, ќе си го донесе и своето. И така што при крајот на мојот работен век, би рекла, почнав да пишувам и ја напишав првата книга, мојата биднина, и во Матица Македонска ја издадов. И таа ме натера, таа книга и тој успех ме натера на вистина да застанам и да почнам да пишувам. Меѓутоа, пишувањето на книга, на поезијата и средбите со наши луѓе од диаспората кои пишуваат, беше и моментот, може би, клучен за определбата моја да одам во Шведска, имено да на некој начин да го продолжам мојот живот во странство, како со народничка македонска. Така, и таму ги сплотувате македонците? И ги сплотувам. Меѓутоа, значи, беше поводот песните на мојот сопруг сегашен, да ги интерпретирам кога тој настапуваше во Македонија, и сето тоа ни донесе едно сближување и една идентичност на мислите и на идеите за животот воопшто на човекот, каде и да е. И така решив и се одлучив да поминам и да живеам во Шведска, еве 12 години веќе. И таму секако продолжив со моите активности и најмногу што водев сметка и што бев задрана, би рекла, во еден миг при еден настап за меѓународниот ден на жената 8 март во Малме, кога една од новинарките во тој круг на одбележување на тој ден интернационален, на кој настапија многу етникуми кои живеат во Малме, ми рече дека на пресконференцијата ќе дојдат новинари и јас би требало да зборувам на српско-хрватски јазик за да придонесам на таа пресконференција за значењето на овој датум и за учеството на интернационалната меѓународна диаспора, што практично е во Шведска. Тука многу се бев погодена и тука бев навистина дури и револтирана и кажав дека јас имам свој јазик и ќе говорам на мојот јазик, а вие најдете си човек кој тоа ќе го преведе или едноставно ќе го разбере. А јас не бев да зборувам на српско-хрватски јазик, затоа што тоа не е мој јазик, ги почитувам сите јазици и секој народ со својот јазик секако се идентификува, а мојот јазик на мојот народ на кој припаѓам е македонскиот и јас ке говорам на тој јазик. Тогаш таа беше во една дилема. Па како, зар вие не сте Срби? Па зар имаше такви прашања провокативни што страшно ме повредија и ме натера, ме провоцира во мигот да помислам дека треба многу нешто да се направи. Имено, беше направено. Јас не бев почетник и зачетник да ги зачнам работите и активностите на полето на презентација на македонската култура во Шведска. Напротив, имаше и Македонски сојуз и македонски друштва и се. Меѓутоа, никој може би не беше толку погоден со таа болка во душата дека треба исклучиво да се внимава, негува
и да се презентира македонската култура, традиција, литература и така натаму. И во рамките на сите тие мои видувања и сознанија во моментот се поути желба кај мене да направам нешто повеќе и да правам нешто повеќе. И го правам тоа. Со цело време, значи сум толку многу, мислам, активна и мислам не само активна, туку и вложувам многу сили и напори, меѓутоа и многу љубов, за да ја презентирам Република Македонија во најсветлото руво, во таа земја каде што многу малку се знаеше за Македонија. Нашите друштва и нашиот Македонски сојуз беше во рамките и покривот на југословенските здруженија во тоа време, за потоа да се одвојат со осамостојувањето на Република Македонија, да се одвојат и да се осамостојат како македонски друштва и да продолжат да работат. Меѓутоа, негата и грижата на македонскиот јазик, за македонскиот јазик и грижата за македонската култура, што е многу битна за зачувување на нашиот идентитет, требаше навистина да биде на повисоко ниво. Беше во рамките на тоа југословенско, па потоа еве ние малкумина сме, пасивни, така што згасна пасивно, згасна радио, згасна во весник, згасна. Ништо од сите тие медиумски би рекла средства веќе згаснува и нема. И ги нема и до ден денес. И мојата заложба е, значи, да се вложи многу труд во формирањето на такви заедници, во формирањето на центри македонски, во организирањето на средби со гости од Македонија, со од разни профили од културата, кои ќе ја презентираат македонската култура и македонскиот идентитет, воопшто ќе го презентираат и промовираат на тие подрачја. И така, уште една заложба, која исто така многу ми значи во овој миг, а тоа е создавањето на мост на македонската диаспора во на полето на културата и културната дејност. Значи, не е само Шведска и Македонија, Македонија и Шведска, туку Македонија и Шведска, па тука се соседите од сите европски земји, од македонската диаспора, меѓутоа и преку океанските земји, каде што е подалеку, каде што е мнозинството на македонската диаспора, веќе населена и со трета генерација македонци, треба тука многу да се работи и да се вложи напори за таа македонска диаспора да се соедини, да се сплоти во создавањето на дела и на она што значи македонско во чувањето на јазикот и културата, традицијата и воопшто македонското. Дали имате подршка од македонците што живеат во Шведска за сето тоа што го правите вие и пошироко? Па, од македонците имам, од дел од македонците наша подршка, меѓутоа и подршка имам и од Република Македонија, која навистина е незавидна сега во последен момент, со еден посебен сенс за тоа дека навистина треба да се вложи во чувањето и во негувањето на македонската култура во каде и да сме во македонската диаспора. Размената на македонските културни дејности, настапите на ансамбли, на здруженија, на организации, на асоциации македонски, каде и да се, значи и од Австралија, и од Данска, и од Франција, и од Белгија, би било убаво да ги соединиме и од македонските заедници од бившата југословенска југословенски простори, од Хрватска, Србија и така натаму, сите ние да работиме кон тоа да го чуваме својот јазик и својот идентитет каде и да сме. И тука веќе наидувам на едно разбирање и наидувам на едно прифаќање на моите идеи дека тука сите ние, јас сум веќе да речам по една повозрастна состојба, нели, од животов, меѓутоа, тоа не значи дека следните генерации, втората и третата, веќе која е на повидок, дека тоа треба да го продолжи и да го има на ум
и да не го заборава својот идентитет. Една жална констатација при едној при еден мој контакт во првите години во Шведска беше дека македонците не се тие македонци. Една мајка која ми го изрази ова чувство. Ние сме шведи. Со таков еден пристап, ужасно негирајки се себе си, дали толку својот корен негирајки го, ме вознемири и ме возбуди, меѓутоа и ме потикна да кажам и да работам токму на полето на тоа дека ние сме македонци и после 10 поколенија натаму ќе останеме со корените македонски кои се пребогати и кои се познати во светот и кои треба да се препознаваат посебно во светот не само сега, туку и по 100 години. Да се гордат што се македонци. Вошто сметам дека историјата, пребогатата историја и нашето вопшто минато и како историја и како народ со најголемото искуство, како библиски народ кој постоел, постои и ќе постои, треба тоа да се негува и да се чува како зеница во очите. Неодамна имавте гости од Македонија, па кој беше поводот тие да бидат на гости и кај вас? Поводот беше мојата иницијатива да се презентира Република Македонија од сите сфери на културното живење во Република Македонија, меѓутоа и надвор. И уште еден повод да се создаде мост на соработка на македонската диаспора, која е спомна пред малку. Имено, што се случи? Отидов во Македонскиот народен театар и побарав представа која ќе биде прилагодлива за слушање и за презентација на македонската култура во Шведска. Со господинот Пројовски Дејан, директорот сегашен, разговарав и при тој разговор најдов на едно разбирање негово и се разбира со господјата Снежана Коневска Рус и режисер и групата која ја работеше токму таа представа, Марко Цепенко, и таа група настапи со представата Марко Цепенков, која на вистина најде на една прекрасна, би рекла, прекрасно доживување за македонската диаспора во Малме и на едно на вистина воодушевување за нивното гостување. Истовремено пак, ова група артисти која настапи на во театар во Малме, имавме и промоција и презентација на три сликарки македонки кои беа од различни краишта на светов. Од Македонија, Јасминка Новковска, од Шведска, македонка, Гордана Винчич, која настапи академски сликар, која настапи со своји дела, и од Данска, господјата Силвана Миленковска. И така го направивме тој спој, а сето тоа да биде навистина на едно повисоко ниво, придонесе и присуството и доаѓањето на македонската амбасадорка, која е сега во Стокхолм, господјата Александра Накева Ружин, која ги поздрави сликарките, која ги поздрави актерите на македонскиот театар и која навистина зборуваше за значењето на Марко Цепенко во литературата и зборувавме за она што значи нивното гостување и ваквите представи и колку тие значат за македонската диаспора во каде и да сме во светот. Таквата соработка и таквите гостувања навистина носат плод. Имено пред некој година беше и една женска организација од Скопје, која се представи со маскембал по повод празникот, по повод започнувањето на великденските пости, прочка. И со таквите настапи направивме едно одбележување на нашата вера и на нашите празници и традицијата по повод таквите празници. Работилници отворивме исто така и бе присутни многу гости и од другите етникуми кои живеат и работат во Малме. И тоа се едната беше уметничка работилница која ја раководеше Живко
Поповски Цветин и младиот академски сликар, кој сега е веќе во Англија, Ричард Милошевски, со нивни слики, меѓутоа и со работа и работилницата да биде за секој кој ја љуби уметноста да нацрта по нешто и да му се покаже и да му се даде внимание на таквите луѓе кои имаат некаков талент или некакво хоби кон сликарството. Од друга страна, пак гостинката која ни гостуваше од Неготино, вичната госпоѓа која ги работеше и ги аранжираше овошјата и зеленчукот за свечените македонски трпези, направи навистина еден бум меѓу присутните кои беа во таа работилница вклучени и во мигот навистина беше прекрасно доживувањето да се направи една убава фигура од цвекло, една убава фигура од лубеница, една убава фигура од некој од зеленчуковите производи кои навистина ја красат нашата македонска трпеза и во свечените мигови. Лија, наполни сте со идеи кои стануваат реалност. Па што е следно? Па следното е во план е гостувањето на австралиско-македонскиот театар од Сиднеј со представа која ја веќе, да речем, се доста присутни на таа сцена и присутни и признати на таа сцена, меѓутоа сметам дека треба да бидат гости во Шведска пред македонската диаспора со нивната представа Куфер се вика и навистина носи белези на она што македонскиот народ и македонската диаспора го доживува со тој куфер, би рекла, и насловот на самата драма, и соработка со литературното друштво Григор Прличев од Сиднеј. Тоа е, значи, неминовно е да се создаде еден таков мост на соработка, за да ги сдружиме силите и да бидеме утре други ден посилни како македонци во презентирањето и промоцијата на македонската култура. Јан, ви благодарам. Со вас можеме со часови да зборуваме. Во секој случај, малку време е за ваквите разговори, меѓутоа и доволно во овој миг, навистина, и поводот со оваа средба, да проговорам повеќе и да проговорам и да благодарам и на институциите од Република Македонија кои навистина го разбра мојот удел во сево ова и не само што го разбра, туку ја добивам нивната целосна подршка заедно со македонската амбасада во Шведска. Благодарам и посакувам секоја добро. Благодарам и вам и на телевизија Сонце. Му пожелувам просперитет и проширување на програмата навистина онаква каква што сега ја започнале, меѓутоа таа треба да продолжи навистина токму по тие патеки да го негува и чува македонскиот јазик, култура и традиција. Да допреме до секој македонец. До секој крај во светот. Так.
vrata ми, дома јас.